родителите многу лесно може да забележат дека нивното дете се наоѓа во поинаква фаза преку телесните промени, односно мутирање на гласот кај момчињата, растење на градите кај девојчињата, промена во расположението, однесувањето, во односот кон себе, светот и кон спротивниот пол. Родителите често се збунети, вознемирени и реагираат: «Моето послушно дете повеќе не ме слуша», младите стануваат побунтовни, често го менуваат расположението и за разлика од претходно, не ги прифаќаат советите од страна на нивните родители.